Текстот на песната «Ој Вардаре македонски, ти ја красиш Македонија» одамна не соодветствува на ситуацијата во која се наоѓа најголемата и најдолга македонска река, затоа што нејзините води веќе неколку децении се алармантно загадени. Вардар последниве 50-тина години е пример на човечката негрижа и не само што него краси пределот низ кој поминува, туку може слободно да го употребиме овој неубав збор и ја гнаси почвата низ целиот негов тек. А малото бистро поточе во Вруток, каде што извира, воопшто не навестува дека ќе се претвори во големата матна и валка на река Вардар. Општиот заклучок на експертите е дека Вардар, како и другите реки во нашата земја, се чисти само на своите почетоци, во првите километри, а потоа остануваат се позагадени. Реката Вардар ја напушта нашата земја во близина на Гевгелија. На старите пожолтени фотографии може да се види дека оваа река во минатото била почиста и многумина гевгеличани ја користеле за да се разладуваат во летните горештини. Денес, опеани од Вардар, во целото течение со години е река со висока загаденост на водата од 3-4 степен и представува само една обична водена депонија. Иако реката Вардар не е единствената загадена река во Македонија, сигурно е најголемиот проблем бидејќи поминува низ цела држава, контаминирајќи големи водни површини, но и почви. Реките не се само отворени текови со различен вид отпадни води, тие се и отворени депонии. Кој е одговорен за тоа? Во обичаениот одговор е несовесните граѓани, кои пак треба да ги спречи нив локалната самоуправа. Чистотата на реките зависи од волјата на сите општини низ кои тие поминуваат. Надлежните апелираат на зголемување на свеста на граѓаните за значењето што го имаат реките. Мора повеќе да се работи со граѓаните преку кампањи на општинско ниво, да се едуцираат луѓето дека не смеат да фрлаат ѓубре во и околу реките, додека фекалиите не смеат непречистени да се испуштаат во реките. Но што да се прави кога градската депонија во Гевгелија, која е далеку од тоа да се нарече така, бидејќи е обично ѓубриште, веќе 50 години се наоѓа на неколку метри од реката Вардар, а од пред 3 години и во непосредна близина на пречистител на станица. Ова ѓубриште во кое може да се сретнат од стари троседи до фрлени расипани производи од конзервните фабрики, речиси секоја година се самозапалува или некој намерно ја пали. Особено е проблематичен периодот во лето кога температурите се високи и граѓаните на Гевгелија со денови не можат да ги отворат прозорците затоа што мирисот е неподнослив. Освен тоа има уште еден поголем проблем. При секој пообилен дожд сува река која поминува токму низ депонијата се излива и на утоката со реката Вардар со себе повлекува делови од самата депонија, кои влегуваат во Вардар, а потоа и во соседна Република Грција. Проблемот се чини наскоро треба да биде решен со пуштањето на новоизградената современа регионална депонија во Ново Конско. Еве што заобавели првиот човек на општината, градоначалникот Сашо Поцков. Таму ќе има подпорен зид и целата депонија ќе биде санирана, отпадокот саниран и таму треба да има на местото на депонијата треба да има нов парк, да биде хортикултурно уреден, така да идните генерации нема да знаат дека таму постоела депонија која за жал носи предзнак на дива депонија, не е депонија уредена по стандарди. И значи штом ќе почне бугарската фирма со работа, почнуваме ние со одлагање на сметот во новата депонија. Направени се сите предуслови, песокот е однесен, имавме тендер, треба само да се добро тоа распореди, тоа е комуналното треба тоа да го изведе со собствените багери, со собствената механизација. Платното нормално за период од кога е депонијата изградена 2019 до 2021 има влијање атмосферските услови и тоа што не беше заштитена со песок, а беше обврска на изведувачот што беше избран од грант средствата кој не ода преку општината, тоа да е преку UNDP, меѓутоа таа работа не се заврши. Мимо сето тоа, ние на наш трошок од основниот буџет распишавме тендер и носевме од реката Вардар, кај што ние имаме собствена дозвола од Министерството за економија за експлоатација на песок, кога зборам ние како општина, од нашата дозвола отстапивме количини на песок за потребите на депонијата и општината преку тендер реализира потребна песок и чакал за потребите на започнување на новата депонија. Јас да нема да биде целата депонија наполната со минимум потребната количина на песок, бидејќи во моментот и целата депонија првата година нема да биде експлоатирана. Таа е за период од 7-годишна експлоатација. Како ќе надоаѓа време за потребите, така ќе биде однесувано по ново песок на тој дел од кај што го нема и ќе се одлага смет, бидејќи сметот има исцедок и се тие работи, после секој одлагање па треба обставање на нова количина на песок и има пропишено стандарти. Тоа што го знаем дека пред 14 дена имаше вработни од комуналното која помина обуката,
беше преку UNDP обуката за управување со отпад и да када сме спремни, има колектор, комуналното деновиве ке однесе вода и песок има, така да сме спремни, штом почнат граждани активности на старите депонија за одлагање на сметот на новата депонија. Да се надеваме дека со затворањето и ревитализацијата на депонијата кај Сува Рега, која ќе чини 420 000 евра за која зборуваше и градоначалникот, ќе се надмине повеќе деценискиот проблем што го создаваше оваа депонија, а со тоа на овај простор покрај реката Вардар по целата површина од депонијата ќе биде засадена трева. Со тоа, ова место ќе се претвори во привлечно катче за одмор и рекреација на граѓаните на општина Гевгелија и што е уште поважно, нема да има опасност отпадот да влегува во реката Вардар. Кој знае, може би по некоја деценија, кога секоја општина низ која минува Вардар ќе изгради пречистителна станица, ќе се успее Вардар да биде чист како некогаш, а во неговите бистри води некои идни жители на Гевгелија ќе бараат разладување од високите летни температури.